На 20 јули започнува културната манифестација Топол културен бранд 2014 во организација на Министерството за култура на Република Македонија и Општина Кочани. Годинава оваа манифестација е со пократка програма за разлика од претходната, меѓутоа ќе се доловат сите културни случувања кои се предвидени за одржување на истата. По тој повод денеска од општината ја соопштија предвидената програма. Во јули ги имаме предвидено следните настани: проекција на играни филмови за деца во соработка со Центарот за култура Бели мугри. Потоа имаме изложба на фотографии наградени на меѓународен конкурс за фотографии од културно наследство во соработка со библиотека Искра. И имаме фолклорен концерт на ансамбли и друштва од Кочани во пресрет на Втори Илинден, значи тоа ќе биде некаде крајот на јули, воочи на Илинден. Потоа во втората етапа ја имаме традиционалната ликовна детска колонија, која што веќе по трет пат ќе се одржи. Тоа е во периодот од 28 август до 31. И тука имаме еден перформанс, литературно-ликовен перформанс „Нова ера“, во која што имаме промоција на книга на Ивана Иванова Канго и изложба на слики од Драгана Јовевска Канго. Значи, тоа е се за оваа година. Се надевам дека заинтересираните ќе можат да ги посетат овие настани и ќе поминат во најдобро светло. Како и претходните години, така и оваа Топол културен бранд ќе се спроведе во два дела. Едниот од 20 јули до крајот на месецот, а другиот од 20 август до крајот на месецот. Во овој дел се очекува промоции на книги, ликовни изложби, перформанси и слично.